Извесен период во Струмица, сопствениците кои набавиле нови возила или пак вршат пререгистрација на возилата со странски регистарски ознаки на македонски, не можат да добијат нови регистарски таблици. Со денови се обраќаат до станиците за технички прегледи дали и кога ќе добијат таблици за да можат да ги управуваат своите возила. Оттаму пак велат дека тоа е одговорност на МВР и дека тие вршат само технички преглед. Сопствениците на ново набавените возила велат дека државата треба да интервенира и да обезбеди регистарски таблици. Според информациите кои доаѓаат од станиците за технички прегледи, повеќе од 50-тина струмичани кои набавиле возила или пак ги изгубиле или оштетиле постоечките, не може да добијат нови регистарски таблици. Се пријавуваат и чекаат ред за да ги набават, кои според ценовникот на МВР изнесуваат околу 1200 денари. Информациите говорат дека освен во Струмица, недостаток на нови регистарски таблици има и во останатите општини. Кај дел има одредена залиха. Дека има застој во испораката на регистарски таблици во Струмица потврдија и од Министерството за внатрешни работи. Портпаролот Тони Ангеловски вели дека идната недела ќе се реши проблемот. Потпишана е рамковна спогодба која се однесува на регистарски таблици. Избран е нов економски оператор и е можен мал застој поради технички причини во издавањето, но набрзо ќе биде решено, информира од Министерството за внатрешни. До сега, регистарски таблички МВР набавуваше од фирмата Раде Кончар врз основа на договорот од декември 2019 за една година, во висина од 575.000 евра за испорака на 80.000 пара регистарски таблици. Од МВР не прецизираа кој е новиот економски оператор.